Речиси 10 милијарди евра има потрошено Израел за воените дејствија во Газа од почетокот на октомври. До оваа сума за нападите кои траат околу 45 дена може да се дојде со пресметка на податоците кои ги изнесе не било кој, туку министерот за финансии на Израел. За да имате претстава за колкави пари се работи. Ако се има предвид дека еден македонски годишен буџет изнесува 5,5 милијарди евра, тоа значи дека Израел за еден и пол месец за нападите во Газа потрошил скоро два македонски буџети, или две третини од буџетот на Србија за 2023 година од речиси 16 милијарди евра. Одредени медиуми во Израел, повикувајќи се на податоци од Министерството за финансии, презентираа проценки дека војната во Газа, доколку трае од 8 до 12 месеци, би го чинела Израел 51 милијарда долари, или 10% од бруто домашниот производ. Но Израел е држава која со години троши огромни средства за воени потреби. На војската вообичаено троши од 4 до 4,5% од бруто домашниот производ. Според Стокхолмскиот меѓународен институт за истражување на мирот, минатата година Израел на својата војска потрошил 23,4 милијарди долари, или 2535 долари по глава на жител во периодот од 2018 до 2022 година, што го прави втор најголем потрошувач по глава на жител во светот. Сѐ се става во втор план, иако израелската економија трпи големи последици. Војните издатоци и намалените даночни приходи креирале долг од 7,2 милијарди евра. Негативните ефекти се очекуваат и од широката мобилизација на резервистите и масовните евакуации.